почитувани советници, присоветите на Обштина Прилеп и Куманово, почитувани представници на дипломатскиот кор, почитувани мои сограѓани, драги прилепчани, добро вечер. Вечерва во предвечерието на најголемиот национален празник 11. октомври, денот што го означува почетокот на македонската ослободителна борба, овде, пред участакот, сме собрани сите заедно да им дадеме почит на борците, на хероите кои што ги положија своите животи на браникот на слободата. На овој ден, пред 78 години, во Прилеп одек на слободарските пушки и во станичките истрели, храбрите партизани ја започнаа борбата за социјална правда и слобода, испишувајќи го овој светол датум во историјата, вграден во македонската државност. 11. октомври е символ на непокорот, пркосот, храброста, гордоста и достоинството, стремежот за слобода не само на прилепчани, туку на сите граѓани на нашата земја. Затоа и денеска се сеќаваме на делото на хероите, да им дадеме почит и да се поклониме пред нивната жртва. Животите на 15 народни херои и 650 борци од Прилеп се вградени во денешната слобода, затоа и нашиот град го носи епитетот град херој, град првоборец. Денес, поречиси 8 децении од херојското дело, ние, нивните следбеници, го исполнуваме нам аманетот што ни го оставија истите. Наша задача и обврска е да го продолжиме нивното дело, да ја продолжиме современата битка на економски развој, социјална еднаквост, квалитетно образование, за создавање оптимални услови за развој на секоја сфера во обшеството. Ние ќе кориме и приложуваме по нивните стапки, го градиме нашиот град, нашата татковина, како безбедна, развиедна и просперитетна држава. Сигурно ќе кориме на патот кон евроатланските интеграции. Со успешно завршените преговори ја остваруваме стратешката цел, полноправно членство во НАТО алијансата. Веќе се ставени темелите на безбедна, стабилна и сигурна држава во своите граници. Посветени сме на реформите за да го резервираме нашето место во семејството на европски развиени демократски држави. На патот кон Европската унија ќе не води секоја успешна реформа, европски справеден закон, секоја инвестиција и нови работни места, еднаквост, толеранција, диалог, заеднички успех и достигнување, секоја заложба во градењето на вистинските европски вредности. Работиме посветено за Европска Македонија да биде безбедна, стабилна, економска, силна држава. А во низините рамки, Прилеп да биде економски и инфраструктурно развиен, создаваме услови и можности за подобар живот, создаваме услови и можности за подобар живот на сите нас, подобра сегашност, како предуслов за подобра иднина на наредните идни генерации. Создаваме економска база, Прилеп да биде град со кој сите ние ќе се гордееме. Ова е наш предизвик, ова е наш императив. Да останеме обединети и сплотени во реализација на овие цели. Мои драги сограѓани, нека биде вечен споменот на нашите храбри борци, нека е честит и вековит 11. октомври.